Од срце за Леони Тиндов се вика акцијата на учениците од 23 средни училишта во Скопје за собирање пари за нивниот врсник кој се лекува во Австрија. Во средното училиште Ѓорги Димитров сите кои сакаа да помогнат купија разни работи изработени од учениците со пари кои ќе бидат донирани за лекувањето на Леонид. Денеска во нашето училиште организираме хуманитарен настан за Леонид. И му ми е мило што сме сите училишта обединети тука на истиот, за да му ја покажеме нашата поддршка на него. Во денешниот настан имаме штандови со храна, имаме свирки, имаме диджеј, пишувавме пораки во училиштето, кои ќе Лео се надам да ги прочита и ќе му биде многу мило. Генерација сте со Лео, што сакате да попорачате, вака сите заедно? Конкретно сакаме да му попорачаме брзо оправување, се надеваме дека повторно ќе седне со нас во нашите училишни клупи, дека заедно ќе може да продолжиме да другаруваме со него и сите да бидеме обединети заедно. На било каков начин само се даде поддршка и се надевам дека ќе помогнеме со некој од средствата се соберат за неговото лекување. Ова акција е реализирана бидејќи Фондот за здравствено осигурување не ги платил лекарските интервенции направени во Австрија. Според ФЗО, вината е во лекарската комисија од прв степен која не ги навела специфичните барања на пациентот да добие одобрение за рехабилитација, но и неизменетиот закон со кој таа рехабилитација не е дел од трошоците кој ги покрива ФЗО за лекување надвор од земјава. Детето за кое што и вчера и денес се дискутира, воопшто нема побарано, тоест родителите немаат побарано никакво мислење од соодветна институција за можноста или неможноста за завршување на лекувањето, односно за рехабилитација на тоа дете во нашите установи. Така да сметам дека треба прво да се изоди тој пат и дури потоа да кажеме, да ја прегледаме целата медицинска документација, да го видиме клинички пациентот и дури потоа стручниот колегиум на соодветните клиники да даде своје мислење и да каже дали има или нема можност за продолжувањето, за продолжување на лекувањето или на рехабилитацијата во нашите институции. Инаку пред неколку недели здравствените власти и представници на МВР објавија видео од Леонид кој беше испратен на лекување надвор од земјава со медиокоптерот. Но семејството на Леонид инсистира фондот да ја смени одлуката, бидејќи доколку имало услови Леонид да се лекува овде, не би го праќале во Австрија.